Јас сум Душко Тодевски, дел од менеджментот на Банзае компанија, дел од IT секторот. И дел сум од, и како студент докторант во делот на Алијансата, но и од страната на IT секторот, еве, како дел од менеджментот на IT компанија. Па, една од најголемите придобивки, еве, и за компанијата и воопшто генерално, прво е нетворкингот, кој што се стекнува со контакти меѓународни и делови и, да речам, хабови, технолошки хабови и дел од истражувачи и академски професионалци од универзитети, но и конекција со други компании кои што се во оваа дејност. Ми е драго што ќе, односно сум дел од еден проект кој што ќе го подига иновацискиот капацитет, еве, како на државата, на институциите, и ќе помогне на многу истражувачи да дојдат до поголемо знаење и да развиваат подобри, поиновативни производи и услуги. Две работи се клучни. Јас кажав, прво го спомнав нетворкингот, меѓутоа тука и пристапот е и до грантови, практично дел од овие настани, дел од овој проект ќе биде и пристап до капитал на национално и на европско ниво. Значи, компаниите ќе можат заедно прво да си најдат лесно партнери, да дојдат да се поврзат, а потоа и да дојдат и до добри идеи за кои што ќе можат да аплицираат на европски и светски грантови. Придобивката е тоа што сите имаат иста цел, да работат на себе, подобрување на своите иновациски и дигитализациски капацитети. И тука е една од најголемите придобивки за, да речем, за компанијата и воопшто и за другите компании со активностите што се планирани.